Прилеп конечно после повеќе од 30 години доби комплетно нова детска градинка, втора по големина во Македонија, изградена во еден од најсовремените објекти кај нас од ваков тип. Градинката започна да се гради во 2021, а истата ја следеа низа скандали. Објектот е целосно исплатен од општински пари и чини 133 милиони денари, плюс два нови договори за надворешно и хортикултурно уредување, чија што сума не беше соопштена. Градоначалникот Јовчевски истакна дека градинката ја начекал во состојба на карабина, без за неа да биде платен ниту денар. Најодговорно ќе кажам дека ја затекнавме градинката со неисплатена ниту една ситуација. Значи, во целост, коштањето на оваа детска градинка е од буџетот на општина Прилеп и ние во целост го исплативме. 133 милиони денари кошта оваа градинка, што значи дека на сопствен грб нашата општина, нашите сограѓани ја исплати оваа установа, а што се однесува за деновите, односно месеците за каснење, тоа се однесуваше на низата забелешки кои што беа пропусти уште од проектирањето па до крајот на изведбата, потоа пуштање уште неколку нови тендери, без кои што без безбедносни механизми нема комисијата да ни дозволи да биде пуштена во употреба оваа детска градинка, значи и тоа одзеде многу време. Министерството за социјална политика, демографија и млади денеска учествуваше во набавката на опрема која што беше аплицирана од страна на општината во прилична сума од околу 9 милиона денари. Стоиме на располагање нормално и понатака како министерство, каде што во делот на опремување и нови дидактички средства да бидат купени не само за оваа градинка, секако и за сите други градинки низ Македонија. Градинката има капацитет од 218 деца, но во моментов ќе се згрижат 140. Во градинката се вработени и нови 25 лица. Има една јаслинска група и 10 групи за деца на возраст од 2 до 6 години. Од утре започнуваме со работа, ќе згрижиме за почеток околу 140 деца и ќе ја намалиме листата на чекање, меѓутоа, после летните одмори планираме овој објект да работи со полн капацитет. Во Прилеп има околу 300 деца на чекање кои што сакаат да се запишат во овие предшколски установи, а со оваа градинка од утре тој број ќе биде преполовен. Во населбата Рит ќе се гради уште една градинка која што веќе добила дозвола за градба.